Скопје од секогаш бил велосипедски град, само ние тоа го имаме заборавено ни стекот на годините. А кога татко ми има раскажувано како изгледало Скопје и колку велосипеди имало тогаш и дека луѓето сосема нормално оделе на работа, кога ние пораснавме, сватевме дека е многу по-модерно и ин, како што викаат денеска, да имаш автомобил отколку да возиш велосипед. Амбасада беше предвестник на многу активности кои беа наменети или насочени во делот на промоција на велосипедот како јавно или како транспортно средство во градот, како еднаков учесник во сообраќајот. And I'm happy to bike in Skopje as often as I can. It's a fantastic way of making friends, because whenever I'm on the bicycle in Skopje, I recognize people, people recognize me, and very often I simply stop by the side of the road for a chat.